Награди и аплауз за најдобрите фотографии на учесниците, автентична музика на квартетот Ренесансери и диджей сетови за посетителите. Сето ова во автентичниот објект Чифте Амам. Во ваква атмосфера се одржа мултимедијалниот настан заеднички визии, каде се прогласија победниците на фотоконкурсот на тема мултикултурализам. Аматерската фотографија на кочанчанецот Иван Лазаров, направена со мобилен телефон, му ја донесе третата награда. Ова е еден сончев ден, да речем, не се многу познава на аеродромот Стенковец, така да добив еден мотив така со овој прекрасен балон. Мултикултурализмот е во самиот наслов може да видиме, значи free ahead, слободни напред. Првата награда ја доби скопјанецот Јордан Киркович, втората Кумановчанкат Иване Димитриевска, а Гран Прито го освои Сотир Хаджи Николов од Гевгелија. Ова се само најдобрите од повеќе од 250 пријавени фотографии, кои сите отсликале реалноста во Македонија, вели Петрица Рачини од Организацијата на мултимедијалниот настан. И за жал, гледаме на тие фотографии доста сиромаштија, доста мака во лицата на луѓето, но од другата страна нашата земја е пребогата со друг тип на работи, например, преубава природа, преубави културни споменици кои што се оставени од разно-разни култури тука. Ако најуспешните млади фотографи добија награда фотографска опрема, посетителите на заеднички визии уживаа во изложбата и го виделе она што го очекувале. Се надеваат дека проектите за мултикултурализам ќе продолжат и понатаму. Многу ми се допадна тоа што дојде луѓе од различни култури и од различни етнички заедници да работат на подигнување на културното ниво во нашата земја и мислам дека ова беше еден прекрасен проект. Проектот ми се допаѓа затоа што живееме во мултиетничка држава и најтешко е функционирањето во таквите држави затоа што имаме луѓе од различни култури, мораме да соработуваме и да бидеме како едно за да нормално нашата држава просперира и успееме. Според Сарачини, посетеноста на настанот доволно зборува за постигнувањето на неговата цел. Младите талентирани фотографи успешно го пренесеа мултикултурниот соживот. Мислам дека ова е еден добар момент да покажеме дека младите во Македонија сакаат, умеат и знаат да живеат заедно и да творат заедно, да разговараат, да дискутираат, да дебатираат и да изнаоѓаат по-креативни решенија од тоа што го гледаме, што се нуди моментално од повозрастните во македонското општество. Мултимедијалниот настан го организира Високата школа за новинарство и односи со јавноста во соработка со Институтот за развој на заедницата од Тетово. Заеднички визии е дел од истоимената Национална младинска конференција во рамки на заедничката програма на Обединетите нации.